Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, денеска е убав ден, нов празник за Република Македонија. Денеска граѓаните излегуваат и одлучуваат за иднината на нашата земја. Денеска, со одлуката, граѓаните прават исто како во минатото, во сите пресудни моменти за Република Македонија, носејќи сериозни, важни одлуки со што го трасираат патот за нашата земја, за иднината на наредните генерации кои што доаѓаат после нас. Денеска, навистина, е вистински празник. Јас денеска очекувам преку масовноста во гласањето, со големиот одзив, уште еднаш да се потврди и мултиетничкото единство на нашите граѓани и севкупното политичко единство на граѓаните надвор од било која политичка партија или политички определби. Очекувам собранието да ја следи мнозинската одлука на граѓаните, која што ќе биде денеска јасен правец во која насока треба да се движи нашата земја. Секако, очекувам после овие одлуки Македонија конечно да ги постигне своите стратешки цели, да биде членка на најмоќниот воен сојуз во светот НАТО и да биде членка на најсилната економска унија во светот, Европската унија. Нека ни е со среќа, почитувани граѓани на Република Македонија. Нека е со среќа на нашата земја. Нашите соседи, навистина, со пријателството кое што го покажаа, почнувајќи пред се од Бугарија, се охрабри целиот регион, се охрабри понатаму и грчката страна, за да Македонија ги постигне двата историски договори. Прво договорот со Бугарија за добрососедство и пријателство и соработка, а после тоа историскиот договор исто така со Грција, каде што се реши конечно 25-годишниот спор, спорот за името кое што го имавме со Грција. Ова останува вечна трага овде во регионот, како се гради пријателство, како се верува во европските вредности, како се постигнуваат европски манири и европски односи. Сето тоа верувам дека ќе влијае многу позитивно на генерациите кои што доаѓаат после нас. Заедно бев со мојот син денеска, со што гласајќи заедно, определувајќи се за иднината на нашата земја, биде и тој учествуваше со мене, кога ние родителите навистина носиме храбри, сериозни одлуки да определиме токму иднината на нив, на нашите деца, на генерациите кои што доаѓаат после нас. Јас сум многу среќен што денеска мојот син ја сподели оваа историска можност со мене како родител пред се и како граѓанин на оваа наша сакана земја, за да им обезбедиме токму на нив, на децата, подобра иднина.